Предвремени избори во посебни услови. Комисијата за заразни болести го дефинира протоколот за спроведување на изборите за кои се чека одлука кога ќе се одржат. Задолжително носење маски и ракавици, држење дистанца и дезинфекција и во текот на кампањата и на денот на изборите. Периодот на гласање да се зголеми за 2 часа за да нема гужви. Ова се дел од препораките од здравствените власти за изборниот процес. Протоколот за предизборната кампања предвидува на собирите на отворен и затворен простор да се внимава на бројот на учесници и да се користат разгласи за озвучување. Кампањата врата на врата ќе се реализира со заштитна опрема, да не се влегува во домакинствата, туку само на врата или во дворови. Партискиот превоз да биде намален на 50% од капацитетот на возилото, а сите внатре да носат заштитна опрема, информира министерот за здравство Филипча. Мобилните штандови, односно пултови за делење на рекламен материјал не треба да служат како места за собирање на голема бројка на граѓани, да нема голем број на активисти на еден штанд, не повеќе од 2, и сите да носат заштитна опрема согласно протоколите. Во просторијата никогаш нема истовремено повеќе гласачи од бројот на боксови за гласање. На денот на гласање е предвидено членовите на избирачките одбори и наблюдувачите да носат заштитни маски и ракавици. Прозорците да бидат отворени или да се проветрува на секој час. Гласачите мора да носат маска која ќе можат само накусо да ја тргнат додека се легитимираат. Дезинфекцијата на рацете ќе биде задолжителна при влез и излез од гласачкото место. Власта и опозицијата и денеска ги повторија истите ставови околу условите за брзи избори. Од СДСМ велат избори мора да има во првиот можен термин заради здравјето на граѓаните, економијата и функционални институции, а секое одлагање подалеку од крајот на јуни според нив е туркање на земјата во нова криза. Комисијата ќе објави протоколи за спроведување на предизборна кампања и за одржување на изборите. Сите ќе се построиме по нив и ќе спроведеме најпрофесионални избори и кампања со сите заштитни и безбедносни механизми. Гласачкото место ќе биде најстрого обезбедено со сите заштитни мерки. Мицковски и ВМРО-ДПМН бегаат од избори. Од ВМРО-ДПМН реагираат дека на владеачката партија воопшто не е грижа за здравјето на граѓаните и дека и по цена на човечки животи е подготвена да организира избори во моменти кога нема апсолутно никакви услови. Суштината на СДСМ и Зоран Заев е дека брзаат за избори среде пандемија во која може да броиме човечки жртви наместо гласови од граѓаните е само поради две причини. Прво, Република Македонија е пред економски крах и ќе крахираме како држава и економија затоа што има дупка во буџетот и стопанството трпи огромни штети. Второ, СДСМ и Зоран Заев грчевито се борат да го ублажат поразот и падот на кариерата на Зоран Заев, кој по секоја цена е неизбежен. Протоколот на Комисијата за заразни болести денеска ќе биде пратен до премиерот и до председателот на државата, на чие барање се подготвени.